Од денеска започна реконструкцијата на ски лифтовите на Пониква. Ќе се работи на обнова на машинските и електричните делови на лифтовите. Ќе бидат променети влечните јажиња, котвите, ќе се изврши ремонт на моторите, а ќе има и комплетна замена на електромоториката и управувачките делови на ски лифтовите. Според договорот, работите треба да бидат изведени во рок од 45 дена од почнувањето. Постојните ски лифтови на Пониква се застарени, во мал број, нивната работа е проследена со чести дефекти, што ја оневозможува максималната искористеност на капацитетот на ски патеките. Спортско-рекреативниот центар Пониква е единствен ски центар во источниот плански регион, кој е зацртан во просторниот план на нашата држава како еден од 34-те зимски туристички центри. Оттука, неговиот развој има регионална димензија и заслужува посветеност. Информираат од Општина Кочани. За реконструкција на двата ски лифта на Пониква во вкупна должина од 692 метри се наменети 4,8 милиони денари, средства обезбедени од Швајцарската агенција за развој и соработка, Министерството за локална самоуправа и Општина Кочани. Проектот како приоритетен е избран на регионалните форуми во Источниот плански регион и за него поддршка дадоа сите 11 општини од регионот.